Смоквата е плод на летото, дар од Медитеранот. Во пилјарите и на пазарите во овој период од годината ја има во изобилство, што значи доколку ја немате во дворот, одовде веднаш можете да си ја купите. Тие се лично наши смокви од Лесковица. Моменталната цена е 60 денари. Квалитет, не прскана, не фаќана, нема толку превози тамо кај да биде загадена, значи домашна убава смоква. Поради прекрасниот вкус, смоквата е една од најомилените овошја на луѓето, кои ја користат на различни начини. Имаме у дворо и си јадеме, како не јадеме. Слатко, мармалад, мешавина со сливи и со јаболки. Смоквите се многу вкусно, но и здраво овошје. За смоквите се вели дека обновуваат, го зајакнуваат здравјето на помладите, а исто така го одржуваат и здравјето на постарите лица. Ги бришат бурите од лицето, што значи дека на овој начин ги подмладуваат и постарите личности. Шеќерите кои што се содржат во смоквата се одлични за подхранување на мозокот и ја стимулираат неговата работа, што значи дека го подобруваат памтењето. Исто така во народната медицина е познато дека со смоквите добро се лекуваат акните на кожата. Нутритивната вредност на смоквата е голема. Свежата смоква содржи калиум, калциум, магнезиум, фосфор, манган, железо, селен, бакар и цинк. Од витамините ги содржи сите од групата Б, витамин Е, К и малку витамин Ц. Смоквите спаѓаат во најстарите култивирани овошја. Стеблото на смоквата се нашло и во рајската градина, се споменува во вавилонските написи, а сумераните ја користеле смоквата во лековити цели уште во 2900 година пред Христос. Смоквата била омилено овошје на Клеопатра, а на атлетичарите на Олимпијадата им биле делени смокви како медали. На Медитеранот смоквите дошле од Индија преку Турција.